Побарувачка има, но не и квалитет, велат продавачите на денешниот пазар во Штип. Иако е шаренолик пазарот, квалитетот е незадоволителен. Не се задоволни ниту купувачите, а ниту ни продавачите. Велат дека на вакви високи температури и на отворено поле секој плод ќе изгори. Со единствена надеж дека тоа што останало ќе се продаде на пазарот со помал квалитет, но и пониска цена. Денеска 60, 70 тука, а откупот е подобар. Береш прва, втора и трета, 40 динари. Право кош се стури. А тука не бива таа цена, не може да достигне. Имам, ете, благ патлиџан, љуто, црвено, зелено, патлиџан и пипер. Не сум задоволни. Ни ние, ни они. Прашуваат зошто, вика, мали ми. А 50 степени надвор сонце. И мора да биде мало. Преку секој втори ден се вади и не можеш да достигнеш. Побарувачка има, квалитет нема. И цените од 50 према квалитетот. До 100, до стотка. Купувачите не се задоволни, ама што да правиме? Таа е цената. Ептен тешко, да. Условите беа за никаде овај година. Оти на 100 степена нема никаков квалитет. Купувачите, како и секој пазарен ден, така и овој, децидни дека мора да се купи барем по нешто свежо од пазарот. Па најчесто како избор купуваат домати, пиперки, а се освежуваат и со овошје. Па што си купиме? Патлиџани, пиперки. Па не е многу скап пазарот, да ти кажам. Добро е. Сега, за сега, да. Сега добро е. Јабучки, крставички, нормално цените, како секој петок. Па спрема квалитетот и цената. Што поквалитетно, поскапо, што е поевтино, е порасипано, постаро. Ако има, мислам, на роба, односно и овошје, зеленчук има доволно, меѓутоа цените сега само се влегов. Овошје и зеленчук. Секој, не, инаку, сега овошје и зеленчук. Како што велат и анкетираните граѓани дека повисоките цени на одредени производи се поради поголемиот квалитет, а на останатите производи со понизок квалитет сметаат дека и цените се пониски.